И по повеќе од 3 години од ратификацијата на договорот од Париз, Македонија се уште нема закон и долгорочна стратегија за климатска акција. Забелешки веќе пристигнуваат и од Европската Унија во последните 3 извештаи. Имаме обврски за намалување на штетните емисии, движење кон одржлив развој, обезбедување на зелена економија. Ни треба национален план за прилагодување на секторите ранливи на климатски промени, како сектор води, сектор туризам, кои се многу ранливи во моментов на климатски промени, како би ги зачувале водените ресурси, да имаме вода за пиење во иднина. Значи, ова исто значи климатска акција. Климатска акција не подразбира само намалување на емисиите на стакленички гасови, туку и зачувување на она што веќе го имаме кај нас, а тоа е изобилие на питка вода сега. И додека потписничките на договорот од Париз се подготвуваат за годинашниот климатски самит во Глазгов, во земјава се уште се чека на третиот двогодишен извештај за климатски промени и за усвојување на ревидираните национални амбиции кои треба да се поднесат до Обединетите нации. Во меѓувреме, владата го представи процесот за енергетска транзиција. Таа стратегија има 3 сценарија и сега моментално во ревидираните национални придонесени амбиции е земено зеленото сценарија, што значи дека би оделе со напуштање на јагленот, односно рек Битола да се затвори до 2027 година, значи до 2030 година ние веќе не би требало да имаме термоелектрана. И тука се зголемени амбициите од 30% да се намали CO2 во 2015 година, сега со новото ревидирано сценарио е 51%. Процент да се намали CO2 во однос на референтната година, 1990 година. До 2040-та за декарбонизација на енергетиката се необходни инвестиции од над 800 милиони евра на годишно ниво. Ресорниот министер потврдува дека се финализираат потребните документи. Законското решение за климатска акција се очекува до крајот на годината. In regards to the funds, yes, because the green scenario foresees an investment approximately 800 million something euros a year. However, though, what I would like to emphasize on, the majority of this investment is not the budget. Of this 800 something million euros, approximately 15% needs to be invested through the budget, of which we currently are investing in a lot of projects in renewable energy, energy efficiency and others. The rest is to be invested by the consumers. So our obligation and our job as a government is to stimulate and motivate our citizens to buy greener products. Јагленот во вкупната побарувачка на енергија учествува со над 80%. Според климатските сценарија за земјава, ако не се намали користењето на фосилни горива за производство на струја, во наредните 50 години не очекуваат потопли лета и помалку врнежи.